Во Куманово денеска беше одбележана една година од отворањето на почесниот конзулат на Република Србија. Функцијата на почесен конзул во земјава ја врши Владимир Стаиќ, кој во своето обраќање пред присутните гости рече дека изминатата година се водел од искрена желба за продлабочување на соработката меѓу двата пријателски народа, македонскиот и српскиот. Као почесни конзул потрудио сам се да почесни конзулат у Куманово током ове прве године постојање буде истински мост измеѓу луѓе, култура и идеја. С поносом могу да кажам да смо заедно реализовали бројне активности кои со потврдиле наша посвеченост, добросуседство, хуманост и културни сарадњи. Велики значај има чиненица што смо помогли породицама кои со се нашли у тешким тренуцима после несреќи у Кочанима, као и нашем доприносу у очувању духовног наслеđа манастира Свети Ѓоргије Победоносец у Рајчици. Почасни конзулат Републике Србија у Куманово континуирано пружа поддршка у школама и образовним институцијама, као темел очувања српског језика, културе и традиција. Такође активно поддржавамо српска удружења и културни организације кои својим радом јачају нашу заедницу и негују наше вредности. Протекле године велика част ми е да ми е представљало и највише државно признање Републике Србија, златна медаља за изузетне заслуге за неговање и учвршавање пријателских односа измеѓу Републике Србија и Републике Северна Македонија, кој ми е лично уручио председник Александар Вучић. Ову медаљу примио сам у име свих кои су допринели јачању добросуседних односа и пријателства измеѓу Србија и Северна Македонија. Почитувани, сакам посебно да ја истакнам и значајната улога на председателот на македонската влада, господинот Христијан Мицкоски, чија посветеност и ангажман во унапредувањето на меѓуетничката соработка има клучно значење за јакнењето на добрососедските односи. Српскиот и македонскиот народ имаат долга историја на пријателство и братски односи. Тие врски денес се дополнително зајакнати преку исклучително добрата соработка меѓу владите на нашите две држави, која се одвива во духот на взаемна почит и заедничка посветеност кон европската иднина на регионот. Овде сакам да го истакнам учеството на Експо 2027 во Србија, каде што македонската држава ќе добие најдобра локација на павилионот за претставување на македонските компании. Верувам дека нашите две земји ќе продолжат да градат мостови на пријателство што ќе траат со генерации. Благодарам на сите што беа дел од оваа успешна година, на институциите, организациите, медиумите, пријателите и сите што ја препознаваат вредноста на нашето пријателство. Хвала свима на поддршци, поверењу и пријателству.